Почитувани, денеска 16 јуни 2023 година го чествуваме 80 години од зверското стрелање на 12 деца, токму тука на ова место, Мокриште, од бугарскиот окупатор, на зверски, свиреп начин беа убиени 12 деца. Во нивна чест и во јубилејните 80 години од стрелањето, Општина Кавадарци, заедно со Советот на Општина Кавадарци, во програма изготви 12 бисти, кои што денеска беа свечено отворени. Исто така се отвори и спомен соба во чест на децата, кои што беа стрелани 1943 година на 16 јуни. Спомен собата има повеќе намени, намени на животот на децата, во делот на нивното стрелање, во делот на градењето на споменикот 61 година и содржи нивни лични документи од самиот живот, меѓутоа и посмртно од самите деца. Денеска гордост е да си дел од Ваташа, гордост е да си дел од Кавадарци, затоа што овие деца го дале животот за слободата на Република Македонија. Тука заедно со ваташани, со кавадарчани, со повеќе нашите пријатели и со политичките партии заедно да го прославиме овој ден, за да ја градиме иднината врз основа на минатото и да се темелиме на она што значи 80 години од зверското стрелање на овие 12 младинци. Сите младинци немале ниту 120 години заедно на нивното стрелање, а тоа е еден човечки живот кој што го има изживеано еден единствен човек. Така да, да се убие дете, да се стрелат 12 деца е незаборавен чин, меѓутоа ние сме народ христијански, православен, кој што знаеме да проштеваме, меѓутоа прошката ја бараме со она што значи извинување и поклонување пред токму овие бисти и споменик кои што го сторил, а тоа е бугарскиот окупатор. Да живее Ваташа, да живее Република Македонија.